Στήσου να πω πω τσιτσί. Ήρασι. Ήρα. Ήρα. Ήρασι. На само 7 дена од новата година, се е спремно и е во знакот на празниците. Сијалечки и новогодишни елки, дедо мразовци, пакетчиња и поклони на секаде. Еуфоријата во главниот град, речи си, почна да се чувствува и покрај тоа што оваа година нема снег. Сега веќе слободно можеме да кажеме дека одбројувањето може и да започне. Изминатата година каква таква помина. За некого успешна, за некого може би и не толку, за некого срекна, за други пак помалку. Но од година во година живееме со желба и елан дека следната ќе биде подобра од оваа. И кога веќе 2020-та година е на прагот и секој од нас почнува да размислува на новогодишната желба, редно е да видиме по што делот од естрадата ќе ја памета 2019-та година. Некои велат по успехот, некои по песните, некои по заработката, а дел од нив станаа татковци и мајки. Ви оставаме во продолжение да чуете сами. Ово... Немам појма, брате, оно, доста раде, доста успуна падова сречна 2020 година. Па да се мало психички стабилни него 2019. Ништо, драго ми е да сме сви живи, здрави, драго ми е да сме имали, што тиче, на послонов план, толико успеха, тако да... Било е лоши ствари, свега, наравно, ко свако година, але нек... Ова буде оваква, следеќа ќе биде јашача, ако Бог да само здравја. 2019-та, првото нешто което ја паметна е за това, че вече станах баща. Вече бати стана тати е положението. Освен това направихме много интересни проекти. Както знаете, наскоро направихме с два бона песента Горила, която днеска се за първи път ще изпълним на живо. Без два бона, ама сега това е положението. Па не знам, некако мислам дека ова 2019-та беше старт за тоа беше загревање за една нова убава година што ни доаѓа, тоа е 2020. Спомна 2020 новогодишна желба? Па види, имам многу желби, али не знам дали ако ги откријам ќе ми се исполнат. Ја сигурно ќе ти исполнам барем една желба. Види, се да беше рибка златна. Океј, али не, имам желба да сме многу посрекни и да се сплотиме у оваа нова 2020-та, што ни треба, ни фали хитно и тоа е тоа. Имав многу убави моменти, имав и не толку убави моменти. Е сега, на приватен план, ќе кажам дека на работното место ми се случија многу убави работи, имам супер колеги, ми се случија некои настани кои ми одговара. Исто така, на приватен план, има некои немили настани што и со тоа се справував. Она што значи спортски план и она што ке што јас се чувствувам многу добро, секако ќе кажам дека Вардар, шампиони, тоа беше едно, навистина, после моето чувство со кометал, едно, навистина, друго уникатно чувство. Не ни треба пизма, не ни треба зло, не ни треба црнило. Убав е периодов во кој што живееме, декември месец на Свети Никола, месец на Нова година, месец на Христовото раѓање, месец во кој што сам по себе дефинира љубов, почит, топлина, разбирање, топлина, семејство. Тоа е нешто што како порака, веројатно, ја сакам искрено овако мислам. Оставите го Петра Шилевко, началникот, член на извршен на Социјал-демократски сојуз, гледате го Петра Шилевко човекот. Таа е приказка која што не знам, ја се обидувам да ја пренесам на сите наши. 2019 година беше навистина бурна година, посебно на професионален план. Направив многу договори со многу интересни компании. Потпишав договор за мојата книга, која што ќе се издаде во 2021 година. Веќе заборавам која година сме. Исто така договорив мастер-клас, да се... ќе има мастер-клас низ целата Македонија. Ќе почнеме со Скопје, тоа исто е проект за следната година. Па било е сјајни путовања. Ове години смо Нина ја ишле многу пута у Санкт Петербург и тоа су биле, рецимо, прва наша путовања, де смо нас две саме путовале ко тате.
Tako da su to bile, upisala je muzičku školu, odličan je đak, tako da to su neke stvari koje ja pamtim za nju, a za sebe bilo je ovo jako uspešna godina, puno koncerata, sjajan koncert u Sava centru sam imala sa gudačima Svetog Đorđa i sa mojim bendom. Onda šta je tu još bilo? Da, mnogo koncerta u Makedoniji je bilo, eto, tako da ovaj, puno lepih događaja. Pa, ova godina, lično, jaz kja pametam po mnogo te patuvanja, mnogo često patuvavme, imavme prilika i za prv pat so Makari i Dorotej da zamineme iz Italije v april maj, da odneseme do Napoli Rim, prv pat patuva s avion. To je taka, ne, vopšto, ne, mnogo bea srećni, mnogo bea umni, tamo patuvavme so voz i šetavme dnevno po 20 km junački drža. I нели одморите сето тоа што беше поврзано со патувањата навистина прекрасно си поминавме. А она пошто негативно ќе ја паметаме тоа што не многу работи се случија во однос на лицата со попреченост, затоа што тоа го работам цело време, нели се борам за правата на лицата со попреченост, за нивни подостоинствен живот, за правата на лицата со ретки болести. А она што беше ветено, се најавуваше до некаде се исполни, меѓутоа само да кажам како форма, суштината не е баш до крај нели како што треба. Оваа година може да се пофали дека беше доста успешна и со своите фудбалерчиња освоива два пати златни медали на во Бугарија на турнири. Да. Јована оваа година не е гимнастичарка, има свои успеси и во училиштето е и надвор. И мама оваа година доби златна буба Мара и го будеше вински од бал и беше убава прекрасна година и си посакуваме сината година исто така да ни донесе многу успех. Нам ни останува и оваа 2020 година да останеме успешни како и досега и да ви го оправдаме епитетот Естреден магазин број 1. А до следната година имајте срекни празници и срекна нова година. Але предобро. Ами, слободно. Па, мислим...